So, nijedan člen, ako ga razgledam i drugite členovi, ova nije samo moje mislenje, konsultiva pravnici, ne se delegira, što bi rekla pravniците, ili ajde da go prevedam na svakodnevni jezik, uništuva, uliva i tako na to, u makedonskiot jezik. E sega, ona, тргнамо третото со закон, како што постои закон за македонскиот јазик, закон за употреба на македонскиот јазик користење, тоа е тоа со закон, како што ќе биде определено. Второ, тоа со закон е она 20%. Значи во единиците не... на локалната самоуправа сега? На локална. Како е сега? Сега и во централните. Не, во секоја државна институција, внимавајте, јас се извинете да одиме на зборот. Да го слушнеме, господине Цветанчев. Еве како. Ова се, значи, ставови препишани од амандман 5 од Уставот на Република Македонија, кој што предходно беше член 7 во Уставот пред рамковниот договор. Пред да се донесе пред да се донесе рамковниот договор. Значи, проблемот овде е, прво, затоа што македонскиот јазик беше единствен официјален службен јазик на, кога велам службен и официјален, тоа се синоними, да расчистиме пред јавноста дека официјален и службен јазик се синоними. Едниот има латинско, односно француско потекло дојден, а другиот е домашен термин, но тука да бидеме чисти. Но службена употреба е сосема друга работа. Овде никаде не се вели дека ќе биде во службена употреба, туку напротив се прогласува како втор службен јазик на целата територија, без оглед дали има потреба од сето тоа или не.